Уда. Уф, боли, мајко моја. Бубреков, боли. Додуше не е веќе бурек. Сеа е попрво пафлак. Изгледа пафлакот или такво нешто, појма немам што боли, у пичко материна. Болеше бубрегот, болеше бубрегот. Но тоа е долга тема, ќе ви раскажам, не дека не, ќе ви раскажам за тоа. Ај, баш кога си во состојба, болест, сфаќаш, настинка ли, било каква ова. Кој ќе ти дојде да ти помогне? Жена. Му да оровови, му да за бубрези. Или како дедо викаше, Бог да прости, му да Маријанови. Бац. Ајде, бац. Има ли некој од тука камен у бубрек? Не бубрек, бубрек. Имате сите бубрези, кој повише, кој помалце. Кај си, мати? Кај си, мати? Кај си? Да, си. Има ли некој од тука камен у бубрек? Да. А, ти, така? Мое сочувство. Шо ви, знаеш како ти е. Не како ми е, знаеш како ти е, така? Знаеш како ти е. Абе, басе, бе. Уф. Кога имаш, бате, камен у бубрек, поише ти се исплати да имаш кристал у бубрек. Некој таков убав. Барем да е скапоцен, сфаќаш. Кога имаш камен у бубрек, ти исто ко да фатиш на лото. Како ќе речеш? Кога ќе фатиш на лото, скокаш, така? Ама од среќа скокаш. Кога имаш камен у бубрек, исто скокаш, ама од болка. И вака и така скокаш, така да исто му доаѓа. Абе, не на тоа да скокаш, бе, види го, бе, види го, еј. Ти мераклија да си, бе, веко да си, бе. Одма да се сфаќа од се на други работи, бе, мајка му, бе. Ту да. Кај си, бе, педерлија? Нек ни така, у 3 сат сабајле се заскока. Извини. Девојче, морам да го. Женска, ајде, дојди. Ајде. Понекад, понекад. Добре. Нема лоша душа. Не мисли лошо. Ау. Дај, да, ќе кажам, после ќе ти кажам. Кога си болен, вака те болат бубрези или нешто, тука е, ти дај вода, ара, така? Ќе ти даде вода. Оди купи ми леб, ќе ти купи леб. Сфаќаш, ќе ти помогне, не. Значи, доаѓа се галите, се мазите, се, не, не е исто, бац, не е исто. Не е исто, нели, така? Као да си сам, не, не е исто. Она е љубав моја. Арица. Ја викам Арица, магарица. На Галено така ние се шалиме. Абе, Арица, бе. Некој така, у 3 сат сабајле, баце, кога сум се заскокал. Абе, не на тоа да мислиш, бе, не на такво скокање, бе. Пу да си, бе, веко да. Остај ме, снимам ти, реков сега. Да не заебавај. Кога сум се заскокал у 3 сат сабајле, баце. И, да ти кажам право, ударив едно, два-три аперкати и еден нокаут у ѕид и у ламинат. Неколку пати така. Мирна, мирна, мирна. И оно, комшијава да ми викне полиција да си, бе, веко да си, бе. Ненормален. Мислам, реновираме. Абе, кој реновира, бе, у 3 сат сабајле, будала ни е, бе. И овој ми доаѓа еден униформисан тип и двојазичен. Да, бе. Добро вечер. Добро вечер, каде сме ја грешиле работава, викам, што се дешава, да? Знаеш. Мирна дете снимам. И ми вика типов: „Абе, нешто сте имале галама.“ Ја му викам: „Како?“ „Абе, бучава.“ „Што?“ „Абе, имало нешто тука узбуна, хеј. Реновирале, дали сте реновирале, може ВЦ, нешто тоалет, нешто.“ „Ако, вика, ако имаш проблем со водовод у тоалет, или може плочки, имам колега мој мести у пичку материна.“ Ја викам: „Абе, друже, да сме го реновирале бубрегов.“ Он ми вика: „На кого бе ти куров?“ Кога зема палицата. Оди! Ја, бе, чекај, бе, човек, чекај, бе, каков куров, бе? Кој спомнал куров? Ја ти... Мирна, Мирна, да, абе, не ти викам тебе, зборам тука, све. Не се љути па ти одма. Кој спомна куров, викам? Абе, чекај, бе, човек, абе, бубрегов. И ја му викам, се сетив. Абе, човек, абе, да ти кажам, според рамковен ми треба преведувач. Он удри, удри, он ми вика: „Според кој?“ Не ме разбра човекот. Вика: „Според закон, ја тебе треба да те разбирам интуитивно. Ти мене требаш да имаш разбирање за мене. Дали те разбирам или не?“ И удри, удри. Ајд у Марица, ајд у станица. Викам: „Чекај, бе, човек. Каква Марица, како... У пижами сум, да ти. Бубрегов ме боли, сваѓаш.“ Мирна, Мирна, снимам. Снимам. Два месеци урологот ми вика: „Секс заборави.“ Ау, боли бе, маме моја. О, маме моја. Ми вика: „Секс заборави.“ Ама ќе прави. Ќе се издржи некако, ајде. Не знам како. Знаеш, без секс, ама малку е дискутабилна таа тема, ама шо да правиш, шо да правиш, ајде, шо да правиш? Барем каменов не ме боли. Ау, ова е друго, ова е пафлагот. Мирна, снимам, снимам. Е, сега, ќе речеш, кучиња вава, не се кучиња. Папагали се, кај мене и папагалите ваат. Да не се сфатиме погрешно, така? И ти знаеш да ваеш понекад. Ми вика: „Ау, ау, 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 абе, не, така.“ Кога ќе дојде тука у двор или кога ќе помине куче некој, и она: „Ау, ау, ау.“ И ова бега, ама, мисли шарпанина дека има, бе. Ама оно ара, не, ама шарпанинка. Да, бе, да. Зборам нешто и пишувам тука. Чекај да видиме сега кој ми пишува. Ај. Полицајци ми викаат, мора да си среќлија. Зашо е, ба, се среќлија? Како среќлија? Па флачево ќе ми прсне, да, тие. Од среќа нема везе. Ми вика: „Абе, Џони, вика, шо те гледам, вика, чуден, вика, у ова, вика, ќелија во притворот. Кај шо си ти, тука биле големи мија.“ Шо збори, бе? Кој, бе? Така? О, не знаеш ти, па слушај, ова е јака прича, да. Шо се деси некни. И вика: „Како, бе, кој, вика? Катица Јанева, вика. Сашко, вика, тука, вика. Овој Боки Тредиќи, што го вика.“ И, каде си? И јас, и ти, вика. И јас се осоколив малце, ао, хо, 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 боли мајко му, Господи. И ми вика, так, јас се осоколив, одма не е исто, сваѓаш. Не е сеедно, не е сеедно, одма си ти веќе тука вип. И викам, маме моја. Ја одма се запрашав, а дали нив ги болеле бубрези, маме моја, а? Викам, овој, викам, Сашко, додуше, он мирен тип, он мирен, он помина добро. Он беше малце шофер, шофер. Шофер, он возеше, да ти кажам право, камионче, носеше леб. Носеше леб, кога работеше во Идризово. Да. Арно, ама, у Струга ли таму, кај беше таму? Знам дека возеше леб со камионче и спечали, спечали човекот, сега купи Ферари у Монте Карло, нек не го гледа, мако бе, детето. Детето, нек се радуе. Добро е тоа таму. Да. Па него, викам, бубрези сигурно не го болеле. Мирен ти таму. Мирен. После викам, ова Катето, додуша, Катето, да ти кажам, малце ми е подослабна. Она може да има проблем со бубрези. Муда за бубрези, со бубрези, не со муда за бубрези. Овој Боки Тредиќи, он додуша јадниот загрео вие. Загрео вие, не, он се го боли. Он, да ти кажам, се го боли, не го дире Боки. Па затоа и го пуштија. Па тоа и го пуштија, бе, не заебавај, бе. Па шо ќе прави? Не, да реке, абе, шо има везе, бате? Абе, човекот, кај си? Џони. Снимаме тука, да. Додуша ти кажам, он се разболе, дечкото, се разболе и затоа го пуштија, греота, греој. А, така да, и мене ме пуштија. Видам, о, пафаков. Ама додуша мене ме затепа, да, да, да. Така да, ако некој од вас завршил притвор, затвор, такви ти то срања ствари, прави се на удрено баце, боли, не боли, ќе те пуштат, ќе те пуштат. У, дај да идем тука, што? Ај ти се, ај, замисли го, те молам, таму Боки Тредиќи, да дели, рецимо, ќелија со три-четири луѓе таму. Како може тоа? Не заебавај, да. Тоа треба чистота да е таму. Така? Чистота, не можеш ти у такви услови нежно дете да ставаш. Ај, не заебавај. Или, знаеш, ај, друго е, друго е, да ми кажеш сега да дели кревет. Ќе дели кревет, ја го знам дечкото. Ќе дели со три-четири луѓе, не е проблем. Се издржува. Ќе дели таму, не е тоа проблем. Ама ќелија. Она вецено дека. Не, греота детено, не заебавај. У такви услови детето не. Не. Така да он не е за таа работа, за таму не е. Поише му личеше рекет, сваќам, тоа е друга работа, тоа е друга работа. А катето се снајде. Како така, вака, така, ослабна, ослабна, точно. Тоа значи дека не е и нешто прија климат. Ама се снајде, изгледа дека бубрези не ја болат. Не знам, не ја болат бубрези. Чекај да видам. Ај си бе. Ќе се потепа рава. Мори. Абе, ај остави ме снимам тука, еј. Абе, може ли да снимам ја од тебе еднаш? Една епизода да снимам. Е, да си, бе. Абе, на крајот од денот, како викаат, онаа изгледа ја измислиле за мене. Како која? Онаја ебаниот ебан, тепаниот тепан, ама ја изгледа и двете. Ај, у курац.